Иако законот за пакување и отпад од пакување важи од јануари годинава, Министерството за животна средина и просторно планирање даде рок од 6 месеци, односно до јуни годинава, компаниите, граѓаните и институциите да се запознаат со законските обврски. За таа цел Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион со финансиска поддршка од УСАИД одржа работилница пакување без загадување. Веќе имаме еден колективен постапувач, а веќе имаме неколку апликации за самостојни индивидуални постапувачи, значи фирмите имаат можност да одбера дали ќе се здружат или пак ќе се регистрираат одвоено. И се уште тој рок течи, значи до крајот на јуни месец очекуваме веќе. И обично во Македонија е така, во последните рокови се одлучуваат кој опција ќе се прифати. Ние дадовме само можност од 1 јануари до 30 јуни, сепак правните лица да не го плаќаат на доместокот, доколку се во фаза на регистрација. За да потоа немаме процедура на враќање на тој надоместок, доколку се регистрира, треба да се поврати. Од таа причина ние направивме дека сепак фирмите можат да одлучат да не го плаќат надоместокот од 1 јануари до 30 јуни оваа година. Министерството за животна средина со законските решенија создадело предуслови за инвестиции. Така, на пример, во финална фаза било доделување концесија за управување со отпад во северозападниот и југоисточниот регион, а во други два региони сега се почнувале постапки за оваа цел. Пелагонискиот регион се уште е далеку од регионална депонија. Во рамките на, значи, во рамките на тој дел од заштита на животна средина, за жал, Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион нема компетенција, односно тоа е во надлежност на јавните комунални предпријатија во регионот и евентуални активности ние би можеле само да ги фасилитираме, односно да придонесеме кон јакнење на капацитетите на самите комунални предпријатија и на општините во однос на тој дел. Инаку, законот за пакување и отпад од пакување треба да придонесе да се намали количината на отпад и да се одржи чиста животната средина.